Politička garnitura koja je na vlast gidonela stranska razuznavačka služba koja, kako što i sami otkažuva, gimala i nekovite telefonski razgovori i razgovorite na cijela ta garnitura okolo nego. Koliko nezavisen će bide toj premijer koga znane kako što nego go koristile za ovakvo scenario, može i drug da najda za istoto scenariju protiv nego i protiv njih. Во моментов и во Македонија опозицијата и неизините надворешни ментори ни приредуваат еден од чиновите на украинската драма. Се поставуваат шаторите. А потоа веројатно следи некој македонски кличко. Името воопшто не му е важно. Тој ќе биде само пионот кој треба да одигра некаква клучна улога во оваа добро испланирана и долго подготвувана балканска премиера. Денеска слушнавме од лидерот на опозицијата како нуди компромис да се заменел тој, а да се заменел и премиерот. Епа јас сакам да му кажам, бидејќи малку го познавам шахот, само во шахот е можно да се жртвува дама за пион, а во политиката пионите остануваат пион.